православните верници утре на 2 август го празнуваат светиот пророк Илија, еден од најголемите старозаветни пророци, познат по својата силна вера и борба за Божјата вистина, вознесен на небото со огнена кочија. Светиот пророк Илија, кога пред да почине, тоест тој и фактички не починува, но бива вознесен на огнена кочија со огнени коњи. Пред тоа му ја дал својата наметка на Елисеј и му го дал благословот тој да го продолжи неговото дело. Светиот пророк Илија и Мојсеј пророкот се двајцата кои се појавиле на преображението Господово на Тавор и разговарале со него. Тие двајцата ќе дојдат и за време на доаѓањето на Антихристот, ќе дојдат да сведочат за Бога и за вистината и да го изобличат Антихристот, а овие двајца пророци се единствени кои нивните тела ниту се пронајдени, ниту се видени дека се упокоени, но се вознесени на небесата. Како се вознесени, така и ќе дојдат да сведочат за Христа.